Верници, туристи кои се затекоа на Пониква и помагатели на изградбата на манастирот денеска го празнуваа Свети Васили Велики во истоимениот манастир на Пониква. Во снежни услови и по студено време на манастирската слава на над 1500 метри надморска височина присуствуваа најупорните кои беа дел од празничната литургија и од обичаите организирани од страна на досегашните кумови. Еве, извршиме уште едно литургиско одбележување на големиот празник посветен на Светиот Васили Велики. Како што знаеме, еден голем столп, учител, тврдина на православието. Токму овде во Пониква, каде што сега се наоѓаме, по традиција секогаш на овој ден се отслужува Света Божествена Василиева литургија токму во чест на Светиот. За разлика од претходните години, оваа година немавме толку голема посетеност заради временските прилики, но оние што, нели, сакаат да одадат чест на светителот, кој што имаа храброст, беа најхрабри, така да речеме, најдоа можност и еве ни удостоија со своето присуство за наша, нели, духовна радост, беа присутни на Светата Божествена литургија. Традицијата за доброволно прифаќање на кумството за наредните две манастирски слави продолжи со предавањето на кумството и на иконите на Свети Васили од досегашните Зоки и Васе на новите кумови Александар и Ратко. Инаку годинава манастирската слава ја посетија намален број на верници, поради исклучително студеното време проследено со врнежи од снег и поради неисчистениот снег на пристапниот пат до манастирот.